Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Продолжувам се противам на воопшто на концептот на казнување на медиуми, независно дали ќе биде на 10 дена, на секој ден, за секој прилог кој што бара СДСМ, дали ќе бидат казните 2 евра, 2000 евра, 200 евра, СДСМ барала до 50.000 евра, СДСМ дури барала и се воведе забрана за вршење на новинарска дејност. Значи до таму отишла работата. Мојот единствен мотив, значи да воопшто да се поврзам на некој начин со ова, беше да се обидам што е можно повеќе луѓе, вклучително нови медиум, по сто пати ако треба да ја повторам таа работа, дека не смее да се казнуваат медиумите за вршење на новинарство како што некој бара. Како ќе додека можам не тоа да го правам, додека тоа. Без согласност со откако телото, а прифаќаш да бидеш член на откако телото. Малку и контрадикторно или да речем контроверзно, затоа што во старт влегуваш во тело во кое што ќе се бориш да не профункционира. А не да не профункционира, профункционира со почитување на уставот кој што гарантира слобода на изразување. Методологијата е противуставна? Апсолутно е. Апсолутно. А зошто не ја дадете на уставен суд? Значи јас подносов 10 забелешки за таа методологија и тие беа одбиени. Додека има и нели, и телевизијата поднесуваат свои забелешки, се надевам дека нели, не знам сакако како усвоена договор денеска. Че колку што разбрав денеска треба да се разговара за таа методологија. Се едно усвоена методологија не е поважна од законот, а законот не е поважен од уставот. Сето ова што се прави е против уставот. Ноќен експрес на канал 77.